Нов скандал во Судскиот совет. Кирил Георгиев стана судија, а татко му Наке Георгиев си поднесе оставка од Судскиот совет. Претходно, тој со политички маневар се обиде да си го зачува столчето во советот, па ја одложи заклетвата во собрание, за да може синот да биде избран за судија. Но откако членовите му појаснија дека тој веќе е член на советот и положувањето на заклетва е само официјален чин, тој си поднесе оставка. Законот за судови строго забранува блиски роднини на членовите на Судскиот совет да бидат избрани за судии во нивниот мандат. Судиите Ивица Николовски, Мери Радевска и поранешната претседателка Весна Дамева неофицијално го убедиле новоизбраниот член на Судскиот совет Георгиев и неговите поддржувачи во советот дека мора да си даде оставка од функцијата ако сака неговиот син да биде избран за судија. Неколку дена овие тројца членови предупредувале дека ако помине ваква егзибиција, советот врши кривично дело. Наке Георгиев се кандидираше за член на Судскиот совет како единствен кандидат од Врховниот суд, а поддржувачите од советот му ја запреа постапката за разрешување. За истата работа за која беше претставката, тројца апелациони судии од Штип беа разрешени, а тој се спаси. Тој пред нецели две недели беше избран за нов член на Судскиот совет од редот на врховните судии, само со шест гласа, од кои едниот беше негов. Другите врховни судии или не излегоа на изборот пред две недели, или го испочкртаа гласачкото ливче со само еден кандидат, Наке Георгиев.